Со влегувањето на струјата како погон на иднината овозможи адекватна доработка и на култните модели. Тој тренд започна каде ако не во Соединетите Американски Држави, но полека ја зафаќа Европа. Како би можела да изгледа реставрацијата на модифицирана форма во светот познат стил како рестомод, покажа Опел со уникатната Манта GSE. Манта GSE електромод ја комбинира класичната форма на каросеријата со новото лице на марката Визор и модерниот погон на струја. Со 147 коњски сили, електричната Манта дури ги надминува вообичаените 100 киловати резервирани за електричните автомобили на Опел. Литиум-ионската батерија на ревијалниот автомобил има капацитет од 31 киловат час и на тој начин овозможува просечна автономија од околу 200 километри. Широк чист панел како во Мока ги заменува класичните тргалезни инструменти во Манта електромод. На два интегрирани широки екрани ориентирани кон возачот со големина од 12 и 10 инчи се покажуваат важни информации за автомобилот, како што се состојбата на полнење и опсегот. Спортските седишта со централна жолта декоративна линија се позајмени од Opel Adam S. Модернизиран е и аудио уредот кој пренесува сигнал преку Bluetooth, изработен од легендарната марка Marshall.